Со муслимански обреди погребани се 14-мината мигранти кои настрадаа во железничката несреќа кај стојалиштето Пчиња. Посмртните останки се закопани во една заедничка гробница на градските гробишта во близина на селото Раштани. Не се знае идентитетот на луѓето од Сомалија и Афганистан, кои тргнаа да побараат подобри услови за живот во западноевропските земји. Кобен беше за нив меѓународниот воз кој се обраќа на релација Гевгелија Белград. Кај нас во верата се е однапред предвидено, значи Алла Джалешануху, Господ Бог, толку им го одредил животот, дотука им било речено, Бог нека ги прости, нека почиваат во рајот. Наша должност беше како припадници на исламската вероисповед да го обавиме тој последен чин, таа одговорност према нив. Сепак, како што рековме, жал ние, луѓе се си имале своји фамилии, али тргнале за на подобар живот да најдат, сепак дотука било речено, Бог го нека ги прости, нека почиваат во мир. На погребот присуствуваа представници од исламската верска заедница и локалната самоуправа, верници и членови на невладини организации. Сите го делат ставот дека итно треба да се превземат мерки за да им се олесни транзитот на овие луѓе. На почеток, барем да им се смени статусот за да се избегнат ваквите трагедии. Наскоро чекам да излеземе со официален предлог до власта на кој начин да се спречат овие работи. Кои законски измени да се сменат, да речеме пример за тоа е статусот од нелегални мигранти, да не речам криминалци, да се смени во бегалци и да им се овозможи на граѓаните, наместо да ги пљачкаат по пат, додека поминуваат, да можат слободно да им даваат хуманитарна помош, дека ние сме сведоци дека такво нешто е забрането. Со тоа ќе се спречи human trafficking, ќе се спречи и тоа да нашата власт наместо да се бави со вистински криминалци да ги затвара нашите граѓани кои што се обидуваат да им помогнат или пак ете има и криминалци кои што се обидуваат да ги ограбат или да им нанесат било каква штета успат. Погребот на мигрантите го организираше Велешкото муфтиство во соработка со локалната самоуправа.